Ова е второ дело кое што го изработува режисерот Андреј Жолдак по извонредната Електра. Ова е второ дело кое што ја очекува уште едно извонредно дело кое што го изработи режисерот Жолдак. Како што кажа Елена и Тина, 10, 11 и 12 ќе биде светската премиера во Виена. Денес имавме можност да видиме 8 минутно парче од она што ја очекува светската јавност што ќе има можност да го види, а ние ќе мора малку да почекаме. Веќе министерката најави дека од септември некој ден ќе не очекува и нас премиера на ова извонредно дело. Дели од актерската екипа која што веќе добро се покажа во Електра, може да се види и во Соларис. Предлагам тука да ја слушнеме изјавата на министерката Елизабета Канчевска-Билеска, па ќе се надополниме со информациите за она што можевме да го видиме денес. Македонскиот народен театар ќе има и своја втора оваа година копродукција со театарот Легница од Полска, каде што во континуитет работат на нивната заедничка представа. Така да, сосема на крај ќе кажам дека културата и уметноста и со оваа светска премиера на вистина продолжува со своите успеси и Република Македонија, како и со сите оние проекти кои што ги подржуваме во континуитет, како и со оваа светска премиера на вистина е присутна не само во континуитет, туку и секојдневно, морам да кажам, на светската културна мапа. Благодарение на огромната поддршка се разбира која што ја даваме за нашата уметност, за нашата култура и за ложбите се разбери на владата во таа насока, така да ние како Министерство за култура ќе продолжиме со силната поддршка во областта на културата и уметноста преку огромен број на проекти кои што ги поддржуваме и во меѓународни рамки. Од она 8 минутна парче кое што имавме можност да го погледнеме денес, повторно ќе кажам, извонредно дело не очекува Соларис, имавме можност во главна улога да го видиме нашиот истакнат актер Дејан Лилич, но екипата е надополнета и со доста и млади актери и популярната од Електра веќе позната Дарија Ризова се наоѓа и во оваа представа Соларис. 10, 11 и 12 јуни е премиерата во Виена. Ќе почекаме ние до септември, повторно ќе нагласам некој ден од септември, така најави и министерката Канчевска-Милеска.